пресрет на новогодишните празници, Полициска станица Кавадарци, односно Министерството за внатрешни работи, реализира превентивни кампањи за превенција од употреба на петарди и можните последици кои што, ете, може да настанат од таа употреба на петарди. Оваа година во Кавадарци, Полициска станица Кавадарци, заедно со образовните институции, или поточно денес заедно со ученици од Основното општинско училиште Тоде Хаџитефов и Општинскиот совет за превенција од детско престапништво на град Кавадарци, на градскиот плоштад реализираме една кампања токму против употребата на петарди. Мислиме дека времето е навистина погодно пред новогодишните празници да се реализира една ваква кампања, значи 20-тина дена пред новогодишните празници. Значи, во што се состои денешнава кампања? Значи, упатуваме едукативни пораки испишани на големи картони против употребата на петарди, кои што се наменети за родителите, најмногу за татковците, за дедовците, бидејќи сметаме дека тие се оние можеби најодговорни кон кои што се насочени овие пораки, бидејќи за купување на петарди и други пиротехнички средства потребни се финансиски средства и токму сметаме дека тука е изворот на овие средства и упатуваме пораки, значи, овие финансиски средства да бидат насочени кон други цели, купување на топла облека, шал, ракавици, чоколадо и така натаму за дечињата. Потоа, од страна на учениците, во договор со нивните наставници, беа изработени над 50 едукативни пораки, ставени во плика, во коверти, и одреден број на цртежи, на кои што исто така има испишано едукативни пораки, кои што ќе ги делиме на случајни минувачи. Времето денес, иако е ветровито, сепак е погодно, така што учениците ќе ги поделат овие едукативни пораки на случајните минувачи и сметаме дека ќе стигнат до сите домови заедно со вашата помош како претставници на седмата сила. Во сите овие денови до Нова година продолжуваме и со останатите училишта, значи со вакви слични кампањи, така што сметаме дека ќе ја намалиме употребата на петарди за време на новогодишните празници. Овие пораки се многу добри, јас ќе кажам некои од нив, значи, секоја година во светот околу 250 луѓе стануваат инвалиди од неправилна употреба на петарди, од тие 250.000 околу 80% се деца. Значи, најмногу страдаат децата, бидејќи, ете, не се обучени за ракување со вакви пиротехнички средства, а во Република Македонија, значи, во просек, за време на новогодишната ноќ, околу десетина деца се повредуваат од употреба на петарди и завршуваат во болница. Сето ова сакаме да го спречиме и за среќа во Кавадарци во изминатите неколку години немаме вакви повреди. Сакаме да го задржиме тоа ниво и токму заради овие причини ги спроведуваме и реализираме ваквите акции. Годинава нешто како да ги нема пукотниците од петарди. Значи ли тоа дека превенцијата веќе го дава резултатот или сѐ уште е рано? Па ние веќе десетина години работиме на оваа проблематика, значи, откако се формира одсекот за превенција. Сигурно дека резултатите нема да дојдат една година, две. Значи, потребни се повеќе години и нешто да се смени во свеста на граѓаните. Не дека нема да има пукање со петарди, сигурно дека ќе има. Тоа сакаме да го сведиме на најмало можно ниво и секогаш до дечињата да има повозрасен човек, значи никако самите тие да ги употребуваат петардите, бидејќи кажавме дека десетина деца секоја година завршуваат во болница во Република Македонија од неправилна употреба на петарди.